Расне бројот на ковид пациенти во клиничката болница Штип во последните денови. Во моментов таму се сместени 51 пациент, од кои 42 во модуларната и девет на кожното одделение. Ова зголемување е аналогно на предвидувањата и е соодветно на зголемениот број на болни и во нашето опкружување. Бројот на пациенти се зголемува, но нов аларм засега нема, бидејќи зголемувањето е во рамките на очекувањата. Велат од клиничката болница Штип. Полошиот дел од оваа статистика е фактот што од споменатите 51, дури 38 се на кислородна поддршка, што само по себе укажува дека клиничката слика кај нив е потешка. Ова е причина и за смрт на 79-годишен пациент од Радовиш, кој починал ноќва во болницата. Во Кочанската болница состојбата е следна. Значи, денешниот извештај за ковид билансот во Кочанската болница изнесува 12 пациенти, од кои 12, пет се како дневна болница, седум се постојано хоспитализирани кај нас. Од тие седум, двајца само се на оксигенска поддршка. Тоа може да ви кажам.